месеци, како вели дека СДСМ, партијата која ги продаде Струга и Кичево, се фалеше дека ќе биде историско сценарио и нова антимакедонска стратегија. Мораме да бидеме. Нема да дозволиме разнебитување, федерализација и други тајни работи кои ги прави СДСМ и албанските партии. Ние тука го креваме гласот и кажуваме дека постоиме и веќе нема да се повлекуваме назад и ние ќе застанеме на браникот на бранење на нашата татковина со сите средства. Ние сега кажуваме апел до сите граѓани, уште еднаш, да се освестат дека се работи за постоењето на Македонија. Треба другите да го сторат тоа. Татковината ни се наоѓа во опасност, ние, основачите на партијата, ќе застаниме во првите борбени редови и нема да дозволиме ни една мајка во црно да завиткаме. Имаме верба во системот, имаме верба во државата, имаме верба во македонскиот народ.